Бесплатни тренинзи по кошарка, бурење и карате за сите деца од 6 до 16 години кои се од семејства во социјален ризик или без родители. Министерството за труд и социјална политика потпиша меморандум со Кошаркарската, Боречката и Карате Федерацијата, пошто секое дете кое е заинтересирано за некој од овие спортови ќе може бесплатно да тренира. Им овозможуваме на овие деца од ранливите категории на семејства бесплатно да можат да спортуваат. Им даваме шанса да успеат, секако за оние кои што имаат талент, за оние кои што сакаат да напредуваат, за оние кои што сакаат да го вложат својот максимум во тренинг, во надпревари, во градење на својата спортска кариера. Од федерациите велат дека се задоволни што може да биде дел од овие проекти и се надеваат дека токму од овие деца ќе се создадат врвни спортисти кои ќе носат успех на македонските репрезентации. Се надевам дека токму овие деца кои се на некој начин засегнати што не можат да тренират, не можат да платат, се надеваме дека во иднина ќе направат добри резултати. Со драга воља пристапуваме на ова и се надеваме дека ќе има голема масовност, дека на крајот некои од овие деца, особено што останува збор за деца во категорија која што започнува да се занимава со спорт, еден ден ќе го видиме раме до раме со сениорските репрезентативци, односно оние кои што ги носат најголемите спортски успеси на нашата земја. Ова иницијатива на вистина ќе даде голем придонес и помош на овие така наречени ранливи категории, каде што не може финансирањето да се покрие од собствени средства, така да сепак грижата на државата на некој начин ја почитуваме и ние како одговорни федерации мислам дека ова ќе го реализираме. За да се запишат на тренинг во некој од клубовите на децата ќе им биде потребна само потврда од Центарот за социјални работи. За децата кои ќе се запишат на бесплатните тренинзи, ќе биде обезбедена и необходната спортска опрема. Министерот Спасов вели дека се работи со Царинската управа, сета спортска облека, патики и останата опрема која е запленета поради фалсификување, наместо да се уништува, да им биде подарена на семејствата во социјален ризик.